Околу 10.000 луѓе ноќеска биле евакуирани од хип-хоп фестивал во Хрватска, откако во негова близина избувнал голем пожар. Властите објавија дека нема повредени во пожарот што почнал во шумата зад клубот Калипсо на плажата Зрке, една од најпопуларните летни дестинации за странски туристи на Хрватското крајбрежје, каде што секоја сезона се одржуваат забави и фестивали. Пожарот го блокирал патот и кон најблискиот град Новаља, што спречи голем број луѓе да се вратат во своите хотели. Благодарение на полицијата беа обезбедени автобуси кои ги превезоа преостанатите посетители на фестивалот. Нема повредени, ниту е предизвикана штета на клубот, изјавија организаторите. За сега не е познато дали остатокот од тридневниот фестивал ќе биде откажан. Според последните информации, пожарот е ставен под контрола, но се уште не е целосно изгаснат.